пияни вчера вечер без двоумение повторно излегоа да дадат подршка на иницијативата за заедничка Македонија. Со пеење на македонски патриотски песни мирниот марш го започна од збирното место пред музеот, па се до минуим плоштадот на пријателството. Граѓаните уште еднаш испратија порака дека останува на улица се до испочитување на нивните барања за зачувување на унитарноста и суверенитетот на државата. Овие протести кои катодневно се шират, Македонија, македонскиот народ излегува, не само протестира и ја искажува својата воља дека е загрозен, дека се загрозени основните човекови права и вредности, дека е загрозен македонскиот интегритет, суверенитет, дека е загрозена унитарноста на државата. Нема да дозволиме распарчување, разнебитување на државата. Нема да дозволиме сценаристите да успеат во своите намери, а Македонија да ја снема. Уметници, музичари од Штип и вчера упатија силна порака до институциите во Македонија дека се тука и ги поддржуваат. Одговорите е силно да испратиме порака и со поддршка за единствениот фактор, може би во држава кој може да донесе во одлуки, нашиот врховен командант, председател Георги Иванов, да истраја, да издржи и живо да преведе се бори за нашите национални интереси, за македонштината, која и така е загрозена, барем јас така чувствувам. Македонија денес излегува и најгласно и најмасовно до сега на дури 43 локации, повеќе од 200.000 граѓани кои се за заедничка, а не двонационална држава, ќе пратат порака до сите политички чинители, не за тиранската платформа, не за двојазична и федерализирана Македонија. Друг избор и друга држава ние немаме, порачуваат од заедничка Македонија.